Света Великомаченичка Злата Меглинска. Родена е во селото Слатина во Мегленската област од сиромашни селски родители кои имале уште три ќерки. Света Злата била кротка и побожна девојка, обдарена со Христова мудрост и златна не само според името, туку и според своето богоплашливо срце. Кога една Злата излегла да налее вода, некои бесрамни турци ја фатиле и ја одвлекле во својата куќа. Кога еден од нив и понудил да се потурчи и да стане негова жена, Злата без страф одговорила: «Јас верувам во Христа и Него единствен го знам за свој младоженец. Од Него нема никогаш да се одречам, макар и вие и на илјада маки да ме ставите, дури и на парчиња да ме исечете». Тогаш пристигнале незините родители со сестрите. И родителите и рекле: «Керко наша, смилувај се на себе си и на нас, на своите родители и на сестрите. Одречи се привидно од Христа за да бидеш срекна и ти и ние, а Христос е милостив, ќе ти ги опрости гревовите направени под присила». Плачеле горко бедните родители, сестрите и роднините. Но витешката душа на Светата Злата не се предала да биде победена од ѓаволските замки. Таа им одговорила на своите родители: «Штом вие ме советувате да се одречам од Христа, вистинскиот Бог, повеќе не сте мои родители, ниту мои сестри. Имам татко, Господ Исус Христос, и мајка, Богородица, а браќа и сестри ми се светителите и светителките». Тогаш турците ја фрлиле во затвор, каде што лежела три месеци. Секој ден ја изведувале на камшикување, се додека незината крв не ја натопила земјата. Најпосле ја обесиле надолу со главата и под неа запалиле оган за да од чадот се задуши. Но Господ бил со Злата и ја дал сила во страдањето. Најнакрај ја обесиле на дрво и целата ја исекле на мали парчиња. И така, оваа мажествена девица го предала својот дух на Бога и се преселила во рајските населби во 1796 година. Овие светители спаѓаат во редот на неподвижни празници и нивниот спомен се празнува секогаш на истиот датум. На Христа Бога да го предала.